Улогата на граѓанскиот сектор во секое демократско општество е да биде коректив на власта. Ние 9 години се обидуваме да ја коригираме оваа влада, таа 9 години одбива да послуша, одбива да се коригира, одбива суштински да соработува со граѓанскиот сектор, затоа сме едногласни дека владата на Република Македонија мора да си поднесе неотповиклива оставка. Бараме неотповиклива оставка од владата на Република Македонија и формирање идна, преодна експертска влада. Затоа на 17 мај заедно со уште над 70 граѓански организации, групи, заедници ќе бидеме тука пред владата на Република Македонија со нашите организации, со нашите членства, со нашите пријатели, со нашите другари и другарки, граѓанки и граѓани, со цел да потенцираме дека дојден е часот конечен и дека ова влада мора да се поднесе оставка и општеството да се врати во рацете на граѓаните. Потенцираме дека ова не е борба меѓу политички партии, ова е акција меѓу граѓаните на Република Македонија и врхушката на власт. Потенцираме дека секоја идна власт, вклучително и преодната, која ќе се дрзне да не соработува со граѓанскиот сектор, да не го почитува граѓанскиот сектор, да не се коригира согласно пораките од граѓанскиот сектор, ќе се соочи со истиот револт, ќе се соочи со одговор од граѓаните на Република Македонија. Заради континуираното насилство, заради континуираната опресија и погазување на достоинството на илјадници и илјадници, на стотици и илјадници граѓани и граѓанки во Република Македонија во последните 9 години, поради ширењето на културата на омраза и на насилство, поради уништениот град и украдените пари кои што се трошат за креирање на националистичко лудило и за креирање на профити на нетесната елита, поради погазените права и достоинство на жените, на хомосексуалците, на ромите, на албанците и на сите помали етнички заедници, поради насилството кое што доаѓа од полицијата, а по налог на врвниот ешалон на власта, поради загинатите полицајци, повторно поради налог и неодговорноста на врхушката на власта, поради погазувањето на автономијата на универзитетот и согазувањето на критичката мисла, поради поништувањето и газењето на достоинството на сечајците на сите работници во оваа држава, поради континуираното игнорирање на сите граѓани и на нивните барања за учество во носењето на одлуки и поради уништувањето на основните принципи на демократијата и слободата во Република Македонија, оваа власт, овој режим, овој тоталитарен модел на владење со државата мора да падне. Сите граѓани тоа го покажаа веќе на 5 мај, граѓаните покажаа дека им е доста и дека немаат намера повеќе да молчат. Граѓаните веќе неа прифаќаат, не го прифаќаат слогано дека молчењето е злато и граѓаните тоа ќе го направат повторно на 17 мај во уште поголем број и со уште поголема поддршка. Оваа држава нема да ја градиме на страф и на насилство, време е овој режим да падне за да почнеме да се занимаваме со политика, со демократија и да ги бараме нашите слободи на достоинствен и демократски начин. Почитувам и ќе ви давам изјава прво на албански па на македонски јазик. Унијам Петрица Рачини, активист, читатар де газетар. Јуфтојте Гиф, читатар де Република се Македонис, памар пара расуш, пркацин етнике, фетаре, политике. Те башковани ме кта иницијатив читатаре, те дилним на протеста паќисоре на 17 мај, да ти трегојм кти пуштети се читатарат јан тен гинјур, дhe nuk tolerojn më që dikush të silët në këtë mënyrë dhe të uzurpoj të gjitha sferat e shoqëris. Do të jemi këtu së bashku më 17 maj, edhe më tej në ditët që vijojnë dhe do të kërkojmë nga këtë pushtet që t'i apë dorheqje dhe të vijë një qeveri e cila me të vërtit do të pajtohet, do të dëgjoj qytetarët dhe do t'i realizoj të drejta dhe kërkesat e tyre. Po qituani, jasun Petri Saracini, građanski aktivist i novinar. Ве повикувам сите, без оглед на вашата припадност, политичка, сексуална, етничка, верска, да се сплотиме, да бидеме заедно тука на 17 мај. Оваа власт, години наназад, воопшто не ги слуша, ниту ги адресира барањата на граѓаните. Напротив, незиниот начин на действување е тоталитарен, абсолутистички и секогаш во функција на собствените интереси и на интересите на една тесна клика која го узурпира секој домен на нашето општество, секоја пора на нашето општество, секоја област на нашето општество.
Граѓаните се сплотени, покажуваат во последно време дека се заедно. На 17 мај треба да покажеме и символично, и фактички, и на терен, дека сме сплотени, да покажеме од каков материјал сме направени. Ве повикувам сите на ненасилни, мирни протести, да дојдеме тука, да бидеме заедно и да бидеме заедно и во деновите што следуваат, се додека оваа власт не си замине и не дојде некоја друга, која што на вистина ќе го слуша гласот на граѓаните. Првим па после на Македонски. Роман, ние дром на самлек историја Манушасо Камас те перавас варекас, бајте мударас, бајте керас инцидентеја, бајте наджанавсо. Кодолеске, нума шамо се те пенав миро месажо, кај амен са Манушасо Камас, те джидисарас, те овас ќе са бизоте ви киба, коси, соси, савоси. Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани представници на секоја политичка опција, ромите никогаш во историјата не биле против рушење на системи со војна, насилно или не знам како и да. Меѓутоа, овој пат повикувам на разумност, на смиреност, толеранција, почитување на секого, а со тоа и на ромите, бидејќи во изминатиот период многу што имаше да слушаме и тоа не е за замарување, тоа ќе остане во историјата запишано како еден атак врз идентитетот на секого, па и на нас. Меѓутоа, се надевам дека постои кај нас една разумност и гледаност како понатаму да ја креираме иднината на оваа држава и иднината за нашите деца и за нашите поколенија. Македонија има специфично културно наследство и природно наследство, има свој лик, има свој образ, има свој културен континуитет кој ова влада се обиде да го доведе во прашање. Ги доведе во прашање основните човекови права, како и условите на заштита на културното наследство, како темелна вредност и придобивка на современите цивилизацијски години. Правото на негување, правото на чување и користење на културното наследство е содржано во сите конвенции. Тоа е во основата на онтолошката структура како начин на постоење. Токму ова право и нападот врз културното наследство, кој што се случува последните 9 години, представува злочин од најголеми разбери, кој се обидува да ја прекине, односно да интервенира и да направи прекин во целината на оно што значи општ културен хабитус, како нешто што единствено поседуваме. Токму нападот на културното наследство и дисконтинуитетот во културното наследство овозможуваат до исчезнување на автентичниот лик и на автентичниот образ, до исчезнување на современата културна сцена, но и исто така како можност потенцијална до одредено маргинализирање на идентитетот. Токму од овие причини јас сум против оваа влада и ќе бидам на протестот кој што ќе биде организиран на 17 мај од широката граѓанска коалиција Граѓаните за Македонија. Се гледаме. Напишавме во изминатите години безброј извештаи за тоа како е суспендиран уставот, како се кршат законите, како се кршат човековите права и слободи во Република Македонија на структурно ниво, на институционално ниво. Бевме сведоци со години како се киднапираат институциите и како се ставаат медиумите, новинарите, уметниците и интелектуалците под чизмата на врхушката на власт. Не велам политичките партии на власт, велам врхушката на власт. Тие ги киднапираа и собствените партии. Исто така, зборувавме и пишувавме гласно, недвосмислено, јасно, како треба да се надминат проблемите во меѓуетничките односи, меѓукултурните односи, меѓуверските односи во Република Македонија. Напротив, тие се употребија како алатка за задржување на власт. Тие што изгинаа на Кумановското бојно поле пред неколку дена, полицајците беа топовско месо. Меѓутоа, не само тие, туку и сите граѓанки и граѓани во Република Македонија се топовско месо за врхушката на власт да се задржи на власт што е можно повеќе.
ова е криминално владение кое веќе не може да се толерира и кое веќе нема оправен испит. Не постои простор за тоа. Заради тоа и ние, како Цивил Центар за Слобода, и јас самиот како граѓанин на оваа земја, се придружуваме на коалицијата која е надпартиска, во која веруваме дека ќе превладее идеја за демократска земја, за земја во која ќе се почитуваат човековите права и слободи, во која сите заедно ќе создадеме услови за фер и демократски избори. Откако ќе си оди оваа врхушка на власта, од власта ние ќе излеземе од таа коалиција и ќе се вратиме назад кон нашите основни задолженија, а тоа е да ги наблюдуваме процесите, да ги наблюдуваме изборите и да препорачаме што треба понатаму да се направи во нормално демократско општество. Заради тоа пристапуваме кон оваа граѓанска коалиција и заради тоа ќе повикаме сите на мирен и достоинствен начин, со дух и со хумор, да го турнат ова што ние сега гледаме зад нас. Ова зграда позади нас не е само грда заради естетски причини. Таа е грда заради тоа што е символ на брутално, репресивно, насилно владење, на задушување на искуствата на слободата, на правдата, на граѓаните на Република Македонија. Токму затоа сметам дека дојде денот кога граѓаните на Република Македонија треба повторно да покажат дека политиката им припаѓа ним. Да покажат дека не сакаат повеќе да живеат во партиски темен вилај. Македонија треба да е граѓанска земја, каде што граѓаните ќе можат да одлучуваат своеволно, да партиципираат во тоа каков контекст демократски, слободен и праведен сакат да имаат. Токму затоа ги повикувам сите граѓани во оваа земја, сите оние застрашени и исплашени граѓани на 17 мај храбро да застанат и да продолжат да го бранат своето достоинство како што започнаа да го прават тоа на 5 мај. Мислам дека е дојден денот кога конечно граѓаните на оваа земја ќе покажат дека го сакаат уставот на оваа земја и сакаат да ги одбранат неговите бои за подобра и слободна Македонија. Две децении се обидуваме со нашето членство да ги подобриме меѓуетничките односи и работиме во најоддалечените подрачја од главниот град на Скопје, во најмешаните средини, за да последниве неколку години почувствуваме дека некој ни го руши нашиот труд и ја делавира нашата работа со влошување на меѓуетничките односи, со она некој намерно сака да ние не живееме меѓу себе со етничките заедници. Токму заради тоа денеска сме овде, токму заради тоа ќе бидеме и на 17-ти овде пред оваа влада, за да им покажеме дека ние не сме за меѓуетнички судири, дека сакаме соживот, дека сакаме да живееме братски во оваа наша мала држава и токму заради тоа на 17-ти ќе се залагаме да падне оваа влада и да ги да не ни чепка повеќе во меѓуетничките односи, а и секоја наредна влада која ќе се обиде тоа да го направи, ќе не најде нас на улица заедно со сите граѓани на Република Македонија. Итало Калвино, познат публицист, истражувач, новинар, еднаш кажа дека земја која што го уништува сопственото образование и влада која што тоа го дозволува, е не заради недостаток од пари, туку заради страв да пред себе има луѓе кои што се слободни, слободоумни, слободомислечки луѓе кои што ќе можат утре да едноставно да ја наблюдуваат и да ја коригираат во нејзините постапки. Оваа влада едноставно стави рака врз образованието, го уништи од основното преку средното до високото образование, навредувајќи главно во автономијата на универзитетот. И да покажеме дека ни е доста од оваа репресија и дека конечно сакаме демократијата да завладе во нашата држава. Дека конечно сакаме вистинско образование, каде што младите луѓе ќе сакаат и понатака да се образуваат и да останат во собствената држава, а не да ја напуштат во толка голем број, за да никогаш не се вратат. Или да се вратат со солзи во очите на нечи огништа и гробишта разрушени. Ве повикувам сите
да ни се придружите на нас, на коалицијата Граѓани за Македонија, да ставиме крај на ова безредие. Последниве години видовме дека всушност ова власт која што владее со Македонија сака да стави капак на се. Не сакајќи да живееме во тенџер, не сакајќи да живееме уклопени, се приклучуваме на оваа иницијатива, затоа што многу пати видовме дека за жал владата најверојатно е глува и слепа на барањата на сите граѓани. Дозволивме, за жал оваа влада доведе до уништување на јавниот простор во Македонија, а тоа е буквално до негова приватизација, до негова узурпација, тоа е буквално на што го викаме уништување на македонската земја. Без разлика дали е таа на граѓаните, дали е на црквата, секоја педа од оваа земја се гледа да се разграба на секој можен начин. Токму заради тоа ги повикувам сите граѓани кои што сакаат живот без капак, кои што сакаат живот во слободна и нормална држава, враќање едноставно во фазата на нормалноста, да се приклучат на 17 мај на протестот. Особено сакам да упатам порака до оние 17.500 граѓани кои што на 26 април излегува на референдумот за зачувување на автентичност на градскиот трговски центар, да се приклучат и на овој начин да се обидеме уште еднаш конечно да ја добиеме таа наша битка во еден многу поголем формат.